Секој ден светот анализира, синтетизира, а веќе и кризира, кога се во прашање Трамп, Путин, трговските царини кон Кина, Мексико и Канада, ЕУ и новите милијарди за продолжување на војната во Украина и така натаму. Планетава доби нова димензија откако се врати Трамп и тоа мора да му се признае. Како ви бендисува Трамп? Супер, како политичар. Ќе биде ли мир во Украина? Јас се надевам и сакам да биде. Ќе се договорат со Путин? Би требало да се договорат. Ви бендисува Трамп, а? Да. Мир. Цврста рака. Цврста рака, мора да има мир. За Трамп што да кажам? Како ви бендисува како политичар? Па ме бендисува, ти кажам. Ние треба да се приклучиме. Мислам дека нашиот премиер си знае полека. Што ќе кажат американците? Детето мора да го слуша родителот. Така се они јаки. Му верувам. Сега му верувам. На кој повеќе му верувате, на Трамп или на Путин? Или на двајцата истовремено им верувате? Исто, исто. Мислам дека се другари пред се. Ова е бизнисмен. Не го интересира бизнис. Рат не го интересира, војна. Во мир поише може да продаш него војна. Војна само наоружање, а он има други работи. Двајцата се плави, плавуши. И мислам дека и тоа влијае. Значи, украинците никој нема да ги праша, они ќе си одлучат и завршена работа. Па би требало така. Па дали е фер така? Што да ти кажам? Како ви се допаѓаат демократските капацитети на Трамп? Еве, видовме со Зеленски како го собра, мислам. Па он требаше пред тоа да го собере, ама го опуштија, го лабавија ко шериф се понаша, му дојде и да нашмркне малку со кокаин. Зеленски, иначе он не би имал така храброст да вика таму, да. Фактички он сакаше да ја води цел состанок да го води. Почна слики да вади, некои глупости да тропа. Немам мислење за Трамп, не ме засега. Го гледавте со Зеленски настапот во Овалната соба и што мислите? Па некултурно, некултурен однос, мислам, без разлика. Тоа треба да е од позади затворени врати, а не така јавно. Како да сакаше да го понижи. Да, така и испадна. Сакаше. А што ќе кажете за Путин? Не следам многу политика, ниту светска, ниту домашна. И немам некое мислење за Путин. Така. А за Зеленски што мислите? Сирома, си се навлече во нешто што не му требаше, не е компетентен. Мислам дека во тешка ситуација е. Како ќе се извлече, не знам, во секој случај народот му пати многу. За крај, Александар Игњатовски, фаца на неделата. Трамп? Да. Ко човек, малце заве. Немојте се. Со гаранција. Немојте се. Со гаранција. А Путин како ви се допаѓа? Путин? И он е заебан. А Зеленски? Исто и он. Добро, нашиот Мицковски е добар. Мицковски? Да. Па бога ми, за кого како? За вас? За мене, средина. Трамп демонстрира мускули каде што ќе стигне. Путин прикриено е со истите идеи. ЕУ се бара самата себе, ама тешко се пронаоѓа. Украина ќе биде опасно ранета. Кина тера бизнис и ќе лови од заседа. Континентиве почнаа да ги газат богови во човечки тела. Епилогот мистериозен. Во секој случај, ич нема да ни биде досадно.